Но и пред да поверувам, ете, ќе се изразам, пред да поверувам, секој еден човек си има слика за Бог. Не зема Светото Писмо да го чита, да види Бог, вистинска информација односно за Бог, фактите да ги види дека Бог ваков е, дека Бог е милостив, Бог е добар, Бог се најдобро за нас мисли, толку е многу добар, толку добар што буквално дојде на земјата, се даде самиот за нас, на крстот пострада за ние да имаме преку вера во тоа вечен живот. Ние луѓето, односно дезинформацијата кај луѓето, си правиме своја слика за Бог и поради тоа што не сакаме да се информираме, не сакаат да се информираат, не сакаат да инвестираат време, од времето за Светото Писмо, за Бог да се интересираат, за верата, за она што е спомнато и за духовното, дека човекот не е само материјалното и да јаде, да пие, да спие, туку и тоа што Бог го мисли за него.